Почитувани, пред 3 години, на почетокот на својот мандат, се обврзав пред вас, граѓаните, дека честно, домакински и транспарентно работење, Ресен, ќе го направиме побаво место за живење. Уште од самиот почеток на мандатот, затекнавме блокирана општинска сметка и отежното работење со општината. Но организирано работење, успеавме после 15 години блокирана сметка, општина Ресен за прв пат да има 0 денари долг на било која основа и без обврски кон никого. Покрај тоа, направивме и позитива на сметката, што ни овозможи во изминатата година полесно работење и функционирање на општината. Во изминатите 3 години и покрај многуите пречки и предизвици, успеавме да реализираме над 110 проекти, кои произлегуваа од нашата програма и од потребите на вас, граѓаните на Преспа, со што посебно се гордееме. Во делот на патна и комунална инфраструктура, реконструирани се повеќе од 30 улици во градот и во руралните средини, со вкупна должина од околу 14 километри, со средства обезбедени директно од општинската сметка, со вкупна вредност од околу 30 милиони денари. Пред самиот крај е реконструкцијата на улицата Гоце Делчев во самиот центар на градот и 2 улици во село Езерени. Со подршка на Светска банка, реконструирана е улицата Михајло Бочкаровски со крак од истата, со комплетна пешачка патека и подземна инфраструктура. Исто така, поставена е и нова водоводна мрежа во неколку улици во градот и во село Курбиново, а во село Претор поставен е нов резервар за вода. Завршена изградбата на канализациона примарна и секундарна мрежа во село Перово со пречистителна станица, а во село Сливница е поставена примарна мрежа, а во тек е повикот за изградба на пречистителна станица. Во периодот што следи, ќе се работи на уште 6 нови канализациони мрежи со пречистителни станици во селата Стење, Сливница, Крани, Арвати, Брајчино, Долно Дупени и Претор, со туристичката и вилската населба, за кој повикот е пред самиот крај. Во исто време, интервенирано е на неколку канализациони системи во градското подрачје. Набавена е механизација за зимско одржување на градот. Набавени се и 2400 канти за отпад во руралните средини и опрема за модернизација на системот за намалување на загубите на водоводниот систем. Во сферата на образованието, инвестирано е во реконструкција и реновирање на старата зграда на детската градинка 11 септември, како и основното училиште Славе Карсов во село Подмочани. Направена е и сензорна соба во основното училиште Мите Богоевски во Ресен. Набавени се смарт табли и дигитални уреди за подобрување на наставниот процес во средното и основните општински училишта. Обезбедено и ново возило за школски превоз. Од областа на спортот и рекреацијата, за најмладите поставени се повеќе од 10 детски паркови на повеќе локации во градот и селата. Во дворот на основното училиште Мите Богоевски Ресен направено е ново кошаркарско игралиште. Ќе напоменам дека редовно се поддржуваат сите општински спортски клубови. Локалната власт во изминатите 3 години редовно организира и ги поддржува сите културни настани и манифестации, со што го потикнува Дружењето на младите. Во наредните неколку денови треба да отпочне целосна реконструкција на зградата на старата пожарна во самиот центар на градот, со која ќе биде наменета за младински културен центар, со простори за дружење и творење на младите од Ресен и Преспа и за одржување на состаноци на невладините организации од општината. Воведени се и нови социјални мерки, изголемени се износите за веќе постоечките. Со поддршка од владата на Република Македонија, во периодот што следи ќе бидат реализирани 6 нови проекти од вредност од околу 40 милиони денари, за кои распишани се и повиците. Ова е само дел од многуте реализирани проекти во општина Ресен. Останува уште многу што треба да се направи за општината, па затоа во следната година го имаме еден од најразвојните буџети на општината, во кој се предвидени асфалтирање на повеќе улици, изградба на повеќе канализациони и водоводни мрежи, културни и спортски настани. Исто така, сме спремни за аплицирање на новиот национален повик. Почитувани, се тоа немаше да биде направено без нашата посветеност и работа, но и без довербата и соработката од страна на вас, граѓаните на општина Ресен.
Во периодот што следува, продолжуваме со поголемо темпо да работиме за да направиме подобри услови за живот на вас, нашите сограѓани. Ова не е крај, туку е почеток на едно ново поглавје за ресен и преспа. Ви благодарам.